Comando! Беа неопходни 65 милиони динари за заштита на населението од ХИВ. Министерството за здравство на чело со министерот Никола Тодоров одвои само 27, срамни 27 милиони динари. Министерот за здравство се обврза да ги продолжи програмите за превенција на ХИВ по заменувањето на глобалниот фонд од следната година. Со овој срамен буџет, лицата кои што живеат со ХИВ може да останат без терапија. За превенција не останува ништо. Смрт од СИДА во 21-виот век, кога светот разговара за ставање крај на епидемијата до 2030 година. Затоа сега ве повикувам да им се обратиме на овие донесувачи на одлуки со единствениот назив со кој што во ваква ситуација и можеме да им се обратиме. Убици! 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 Да се откажеме, ќе продолжиме да правиме притисок, а се додека овој проблем не се реши. Ево,